Вчера сме назад во студио, госпоѓо Јадранка, еве го погледнавме и видеото. Може ли малце да подискутиравме што погледнавме, што подочно погледнавме на него? Ова е визијата на Давид и Франк за Страсбург како главен град, односно светска метропола на новата година. Тоа е всушност еден од најамбициозните туристички проекти на светот, кој што отидовме да го видиме, кој што се развиваше неколку години, благодарение на идејата на една госпоѓа од Алзас, од регионот Алзас. Едноставно тие успеа да привлечат околу 2 милиони туристи секоја нова година за новогодишните празници, благодарение на украсите, благодарение на така наречените новогодишни пазари. Навистина беше прекрасна идејата. Како настана идејата за поврзување на Вардарскиот со регионот Алзас? Па ние веќе неколку години работиме со асоциацијата АЛМА, се вика Алзас, асоциација Алзас Македонија, која што ја основаше еден човек кој што јас го нарекувам полувилешанец. Се работи за господинот Жак Шлеф, кој што престојуваше повеќе од 2 години во Велес, беше во мисија, работеше во просторите на нашата полиција во тоа време. И најпрво го направивме заеднички со него франкофонскиот круг, значи ги собравме сите франкофони во Велес, почнавме да работиме проекти. Кога тој се замина во Алзас, ја формираше асоциацијата АЛМА или Алзас Македонија и реализиравме веќе во Велес неколку проекти, меѓу кои и проектот за отворање на франкофонското катче во Народната библиотека Гоце Делчев, каде имаме 1600 книги, донација од Алзас. И потоа одлучивме да продолжиме со проектите на некое повисоко ниво, да видиме што е она што ги поврзува нашите региони. Се работи за Вардарскиот плански регион, или Општина Велес е седиште на регионот, и регионот Алзас. Одлучивме дека тоа е виното, бидејќи Алзас е познат, светски познат, како регион кој што се одликува со еден навистина прекрасен пат на виното. Тие го градат тој пат веќе 5 децении. И токму поради тоа одлучивме да го поврземе со Вардарскиот плански регион, кој веќе и во домашните и во меѓународните кругови важи за највински регион на Македонија. Токму таа беше следното прашање, зошто ја избравте токму винската приказна за заедничка тема? Па токму тоа беше, најпрво го испитавме интересот на винариите, нашите најпознати винари од регионот, кои што навистина беа воодушевени од идејата да може да се поврзат двата региони. Го испитавме интересот на винариите во Алзас во однос на тоа дали сакаат на пример да воспостават некоја поблиска соработка. Се испостави дека имаат едно нешто кое што може да представува некаква целина, имено во Алзас се произведуваат исклучиво бели вина и вина кои што ги нарекуваат кремон или пенливи вина. Тие едноставно немаат многу допир со црвеното вино. Црвеното вино го увезуваат најчесто од Бордо или Монпелие. Така да беа воодушевени од нашиот вранец, станушината и другите автохтони сорти вина, односно вина кои што доаѓаат од автохтоните сорти на грозје од Вардарскиот плански регион. Кој го поддржа овој проект, што го насловивте Европски вински патишта? Најпрво поддршката ја добивме од председателот на Советот на Вардарскиот плански регион, господинот магистер Славчо Чадиев, кој што е председател нели, на Советот на регионот и градоначалник на Општина Велес. Како седиште на регионот, секако од членовите на Советот на регионот, од мрежата за инклузивен развој, а особено значајна беше финансиската поддршка од програмата за развој на Обединетите нации UNDP, координацијата на ЦЕНЕТ со седиште во Демиркапија и секако сите актери кои што винари кои што учествуваа во самиот проект. Каков беше составот на вашата делегација? Кој беше, односно, кој дадовте таму?
Од објективни причини господинот Чадиев не можеше да биде дел од оваа делегација. Заменикот председател на Советот на Вардарскиот Плански регион беше шеф на делегацијата, се работи за градоначалникот на Обштина Кавадарци, господинот Александар Панов. Исто така во делегацијата, официален представник на делегацијата беше господинот Трајче Димитриев, градоначалник на Обштина Демиркапија. Представник на UNDP како поддржувач на проектот беше господинот Илмиасан Даути, а координацијата на самиот проект ја спроведуваше господинот Васил Тодоров, кој што е директор на ЦЕНЕЦ со седиште во Демиркапија. Исто така, членови на делегацијата беа представници на најпрестижните винарии од Вардарскиот Плански регион. Значи, имавме представници од винаријата Тиквеш, од винаријата Стоби, Бовин, Еленов и Шато Сопот. Така да, вкупно бевме 13 членови на делегацијата. Предлагам да започнеме, нели, како вие поминавте таму, односно, најпрвен, кој места ги посетите? Домакините од Алма, господинот Шлеф и неговата екипа не причекаа во градот Колмар, кој што важи за еден од поразвиените градови во регионот Алзас. Имавме можност да го видиме главниот град на регионот Алзас, Страсбур. Бевме во помалечки места кои што навистина се направени како места од бајките, посебно во овој период од годината кога се слават божичните и новогодишните празници. Ги посетивме Росхаим, Кинцхајм. Значи, вкупно посетивме околу 10 места, некои помалечки, некои поголеми, и сите одеа по патот на виното, кој се протега повеќе од 100 км во регионот Алзас. И на вас кое место најмногу ви се допадна? Кое ќе го издвоите како најубаво? Покрив впечатокот на главниот град, нели, Страсбур и Колмар, јас би го издвоила Оберне. Тоа е едно малечко место со 10.000 жители, каде што од тие 10.000 жители, 8.000 се вработени во туристичката индустрија. Сите кукички се направени како од бајка. Се работело многу на реконструкција и реновирање на куките кои потекнуваат од 14. и 15. век. И навистина е направено како бајка, мало место кое што вреди да се посети. Во однос на агендата, кои официјални средби се остварија во период од 13. до 17. декември година? Она што беше најважно за делегацијата, значи на највисоко ниво, беше средбата со председателот на Советот на Департманот Горна Рајна, господинот Ерик Штруман. Имаше една официјална средба со него. Понатаму се видовме со председателот на СИВА, тоа е Интерпрофесионалниот комитет на вината на Алзас. Особено беше значена средбата со заменик генералниот секретар на АРЕФ, тоа е Асоциацијата на вински региони на Европа. Се видовме со амбасадорот господинот Петар Попарсов, тоа е амбасадор на постојаното представништво на Република Македонија во Советот на Европа, со седиште во Страсбур. Исто така имавме можност да се видиме со судиката Лазаревска Трајкова, која што всушност е судија во Судот за човекови права, представник на Република Македонија. Се видовме со директорот на Агенцијата за атрактивност на Алзас, понатаму со директорот на Агенцијата за развој на туризмот. Имавме можност да видиме туристичко биро во Оберне, да се сретнеме таму со госпоѓата Катрин Гезберг, која што всушност е авторот на оваа новогодишна приказна, еден од авторите, и е автор на еден многу значаен проект кој се нарекува Жит де Франс, односно реализацијата на проект сите села, малечки села во Алзас се претворени во туристички капацитети. Така да таа успеа за некој период од 5 до 10 години да развие еден систем во Алзас, кој што сега стана национален систем на ниво на Република Франција. Мене и гледачите не интересира подетално да ни раскажете што не се случуваше таму, односно со какви заклучности резултираа официјалните средби во Алзас. По оно што представува многу големо задоволство за целата делегација, што не се работеше само за неформални средби, значи самите формални средби резултираа веќе со некои прелиминарни договори, евентуално што би се правило во иднина, за да може да ги исцрпиме позитивните искуства
од развојот на патот на виното во Алзас како една сеопфатна целина. Бидејќи патот на виното во Алзас не е само виното, винарските визби, едноставно тоа е еден систем, еден концепт кој што опфаќа од реконструкција и ревитализација на архитектонското наследство до развој на туризмот на локално ниво, значи на ниво на рурална средина, потоа на ниво на градови и на ниво на регион. Имавме навистина можности да разговараме детално околу тоа што би било фокусот на нашите идни заложби и проекти. Кои се препораките за развојот на Вардарскиот вински пат? Па, оно што го кажав и предходно, препораките се однесуваат на најпревен ревитализација на архитектонското наследство. Сето оно што е останато како стара градба, стара архитектура, треба и мора да се ревитализира на локално и на регионално ниво, за да можеме да привлечеме повеќе туристи. Веле се има среќа да има многу интересна конфигурација и се уште располага со навистина интересни пейсажни урбани, така наречени урбани пейсажи кои што можат да бидат еден поттик за привлекување на туристи. Меѓутоа и другите градови во Вардарскиот плански регион, нели вкупно 9 општини имаат сите свои адути за привлекување на туристи. Што ви остави еве најголем впечаток од студиската посета покрај тоа мине што го споменавте тој град? Па најголем впечаток ми оставија резултатите. Ние веќе договоривме големи нешта за Вардарскиот плански регион, големи чекори за еднината. За мене е најважна поканата од господинот Доминик Жанен, кој што е генерален секретар на Асоциацијата на вински региони на Европа, кога го вкуси нашето вино, посебно изработено врз основа на автохтоната сорта Вранец. Тоа е едноставно отворена покана им даде на нашите винарии наредната година веќе да учествуваат во големото собрание на АРЕФ, кое што најверојатно ќе се одржи во Париз, ќе дознаеме каде ќе биде точно. Исто така, еден од најзначајните чекори кој што беше предложен е во ноември 2017 година Вардарскиот плански регион со нашиот вински пат и секако туристичката понуда на Република Македонија да учествува на најголемиот туристички саем во Колмар, да се представи на своји штандови. Исто така разговаравме за во иднина за можноста за представување во Страсбур. Знаете, во Страсбур секоја година во близина на катедралата се случува представување на една земја на неколку штандови. Оваа година тоа беше Португалија, така да се надеваме дека во наредниот период преку овој проект ќе дојдеме до во соработка секако со Вардарскиот плански регион и агенцијата за поддршка на туризмот ќе дојдеме до ситуација во која што Република Македонија би се представила во седиштето на метрополата, новогодишната метропола на Европа. Кои се вашите следни активности што вие ги планирате? Прво што планираме веќе во јануари, значи при крајот на јануари, господинот Жак Шлеф, најверојатно со представник на АРЕФ, ќе пристигне во Велес, ќе престојува два дена во Велес, тогаш треба да се разговара на ниво на Совет на Вардарски плански регион за деталите околу реализацијата на идните проекти. Веќе ги споменав, нели, идните активности на кои што ние целосно ќе се посветиме. Се договоривме со винариите, со представниците на UNDP, на кои што навистина им благодарам, посебно на господинот Илмија Сандаути за големата финансиска поддршка која што ни ја дадоа за овој проект. И едноставно ќе разговараме сите членови на екипата околу тоа како да создадеме еден ефективен и ефикасен тим кој што на највисоко ниво ќе може да ја представи Република Македонија во Алзас. И се радуваме на можноста за која што веќе разговаравме со нашите домакини во Алзас, тие напролет да се представат на еден голем настан во нашиот регион. Јас ви благодарам што еве се приближуваме кон крајот на разговорот. Јас ви благодарам што вие ја прифативте поканата да бидете во нашето студио. Се надевам дека ќе ги реализирате сите еве овие активности кои што ги споменавте.
Ви благодарам уште еднаш за поканата. Ја користам оваа пригода вам и на сите гледачи на К1 телевизија да им ги честитам предстојните новогодишни божикни празници, да ви посакам добро здравје, многу успех во работата и секогаш да имаме нови предизвици. Ви благодарам. Исто и вас. Се надевам дека ќе реализираме повторна средба.